Кога би ја зачнале темата за срам, веројатно би имале многу аспекти за разгледување. За срам не би имале некоја конкретна дефиниција, но би се согласиле дека и не е баш пријатно кога би коментирале било што поврзано со срам. За момент ќе се вратиме наназад со времето и ќе се присетиме на работите кои се сметале буквално за многу срамни. Еве, на пример, срамно било жена да вози автомобил, да носи здолниште над колената, под лабоко деколте или пак прва да му пристапи на мажот. Овие работи звучат доста нормално, доколку ги гледаме од аспект на денешно време, но сето ова во минатото звучало доста неприфатливо. Дамата која ја задолживме за коментар на оваа тема е компетентна за да направи паралела помеѓу срамот во минатото и срамот денес. Нашата позната актерка и балерина со комплетно балетско образование, Катерина Шехтанска-Лаковски, зборува за тоа како во денешното изопачено време жената доби поголема вредност од вчера, но луѓето се оперирани од срам или буквално немаат срам. Факт е дека жената е веќе многу повеќе еманципирана, факт е дека одат напред, факт е дека пробуваат на некој начин или да ја симнато тој пиедестал на кој што заслужува она да биде. Малта не, денешнава генерација е оперирана од срам, значи не дека е срамота нешто да се прави, значи јас сепак кажувам дека пред се треба да се има морал и некаков критериум, значи за тоа не го поврзувам со срамот. Сметам дека денешните генерации буквално немаат никаков срам, тотално се оперирани. Околу тоа за дали жената треба да вози, да носи издолниште, мислам јас сум сепак за работи кои што како се чувствува така треба да прави. Докажано е дека жените и како возачи сме некогаш и многу подобри од мажите, значи кажав за таа комплетна еманципација на жената, одиме скрос напред. Околу гардеробата мислам дека не е тоа нешто срамно, но мислам дека се претерува. Значи, сепак тука одиме до екстремности каде што треба да се разговара за што и колку е дозволено. Значи, веќе кај нив нема гардероба, него има она минимализам. Мислиш дека се носат само парчиња, колку да се скријат оние делови кои што треба. Буквално као во времето на Адам и Ева, уште еден лист само да става таму каде што треба и терај. Сепак кажам, тоа е од домашно воспитување и од некои оние правила и норми кои што треба не само семејството, туку и општеството да ги наметне. Сега во општество како што живееме сега и како што гледаме како тераат, мислам дека немам многу далеку да стигнам. Жената како битија низ текот на годините претрпела многу поголема дискриминација за разлика од мажот. Дали во тој поглед работите остануваат исти до сега? Дали важи тезата дека местото на жената е дома и нејзината професија треба да биде домакинка? Значи да не бидам контрадикторна, не сметам дека жената не треба да биде домакинка и сметам дека тој епитет на домакинка не треба да вреѓа. Значи тој епитет кој што една жена си го носи во смисол на домаќинлук, на жена која што ја крепи куќата, значи за готвење, за одржување, за чување за деца, значи тоа не е нешто што треба да се срамиме. И кога се дава епитетот домаќинка, не е нешто за што ние треба да останеме вџашени од типот епа што сакаш сега е само домаќинка да бидам. Апсолутно, треба двете работи да функционираат. Едното е жената да си ја тера својата работа, да си тера кариера, да си го тера животот и нормално да се посвети на семејство. Како мајка на две прекрасни деца, сподели на што ги учи своите деца во оваа модерно време. Јас воопшто не сум модерна мајка, значи јас сум традиционално воспитана и така пробувам да ги учам моите деца. Значи, уни се деца кои што пробувам да ги воспитувам со некакви вредности човечки, морални, да имаат она обшта култура, но нормално е са системот ги јаде, општеството ги јаде, улицата ги јаде, така да никогаш наоѓаме компромис, јас пробувам да ги воспитувам така како што треба. Надворешната средина си го прави своето. Не е дека сум многу попустлива, ама не е дека сум нешто премногу строга. И кога ќе дојдеме до моментот, ама сите деца, јас викам, не ми интересираат другите деца. Значи другите деца ги воспитуваат другите родители, вас ве воспитуваме ние, значи треба да наслушате нас и да гледате ние што кажуваме. Исто како на нас кога ни викале, а ако скокнат сите во вардар, ќе скокнеш и ти по нив. И се они се у тој момент кога доваѓа до моментот, па да. И ти тука седнуш ќе објаснуш, викаше па не, значи ти треба да бидеш поразличен, да не го правиш тоа. За неа животниот срам доаѓа од самиот факт што веќе подолго време нема свој ангажман како актерка и својата животна пасија ја остава во мирување веќе подолго време, но сепак поставува своји животни правила и принципи до кои строго се придржува.
Лани имав серија која што не протрча, излета. Не ја изрекламира нигде, не ја пуштија нигде, без разлика каква беше и каква гледаност имала. Шке нас работите нили секојаш нешто што е наше, се протрчува, секојаш нешто што е од страна, леле, се прави еуфорија, па дури да е лошо, кој ќе го сервираат, ќе ти речат, абе, јади, многу е вкусно, и ти кажеш, леле, стварно било многу вкусно. Тука кај нас у старт, кој ќе го сервираат и кој ќе ти речат, види, ова врска нема, и ти веднаш поминуваш со тој момент дека го гледаш, дека чекаш нешто лошо да биде и викаш, да, навистина врска нема. Не работам ништо, приказките ги репризираат и многу интересно. Например, тоа бебето во приказката е мојата керка која што сега има 8 години. Кога ќе дојде некој и ќе ми каже, леле бе, се утепавте од снимање. Јас немам застанато, немам снимано ба долги години. Последната приказка може би ја имам снимано пред 3 години. Во матичната куќа немам долго време на репертоар ништо. И тие представи што ги имав на репертоарот ги симна, така да моментално не сум никаде, не работам ништо, сум ете, како ќе кажеш, домаќинка, седам дома, имам две дипломи за кои што не знам што да им правам, веројатно за да се седам дома и да варам манджи со нив. А за во едно време што ќе се случува и како ќе се случува, треба многу работи прво да се сменат овде како и нас, да се смени системот, да се смени културата, да се сменат луѓето кои што го држат се ова, да се сменат луѓето кои што диктираат се ова, луѓето кои што сметаат дека им е дадено нешто од татко им, од мајка им, дека се понашаат како тој да им е оставено во некакво наследство. Но ето, на некој начин сум и песимист, сум и оптимист, сметам дека ќе дојдат подобри времења, ќе се сменат работите и дека може би конечно секој ќе си го добие она заслуженото за кое што не само што има учено, за кое што си има борено, и за кое што едноставно во животот си има наметнато некоја вредност дека треба да го работи, дека треба да постои за тоа. Некогаш и сега, срамот станува само именка во машки род, поттикната од многу аспекти. За кого што е срамота, на крајот е релативна работа. Затоа, секој со својот срам.